Надлежните институции во земјава најавија дека угостителските објекти ќе се отворат на почетокот на следната недела. Министерот за здравство, доктор Венко Филипче, вчера изјави дека угостителските објекти се отвараат во вторник, ако Комисијата за заразни болести ја донесе одлуката во петок. Доколку не биде донесена во петок, отварањето на угостителските објекти сигурно ќе биде во текот на првите денови од следната недела, рече министерот Филипче. Во врска со отварањето на границите, тој смета дека треба да биде координирано со соседните земји. Појасни дека тоа беше и причината за посетата на Грција, каде се дискутирало за начинот на поминување на границите, сега се чека нивниот одговор. Филипче додаде: во моментот кога ќе се отвораат границите, навистина огромен дел од мерките и бенефитите на националните стратегии можно е да паднат во вода. Затоа сметам дека треба многу внимателно да се пристапи кон ова прашање, нема потреба да брзаме. Надлежните сметаат дека најважната обврска е да се обезбедат услови и патувањето на граѓаните, како и самиот престој во друга држава, да бидат што е можно побезбедни.